Нас ни представува огромно задоволство што веројатно го имаме најголемиот настан од областа на финансиите кој што е некогаш одржан во нашата земја. Тоа е состанок на холандско-белгиската конституенца. Имаме министри за финанси, гувернери, представници на Министерство за финанси и на централни банки од земјите членки на конституенцата. Нас ни е посебно задоволство што тука со нас се двајцата извршни директори на конституенцата, исто така и нивните заменици. Имаме веројатно заради почит и кон земјата и политиките кои што се водат, имаме присуство на тројца потпредседатели на Светската банка. Исто така имаме исто многу високо ниво од ММФ, двајца директори на департмани на ММФ. Вакво нешто, барем ние колку што знаеме, не е редовна прилика, значи не се случува толку високи представници да дојдат на едно место. Можевте да го проследите првиот дел на конституенцата, мислам дека имаше што и да се слушне, имаме одлична тема, многу веројатно најважната тема после глобалната криза, како да се направи капитализмот да биде добар за сите. Тоа е практично целосно се поклопува со приоритетите на владата, каде што програмата на владата е поставена за да се обезбеди животниот стандард да расте за мнозинството на граѓани и практично да се намалува нееднаквоста. Ако е целта да се намали нееднаквоста, што точно конкретно вие правите за тоа да го постигнете? Ние до сега преземавме многу различни чекори. Во основа прво водиме фискална консолидација, ги средивме системот на финанси во земјава, го стабилизиравме, но од друга страна не само што успеавме да го стабилизираме јавниот долг, водиме политики кои што овозможија практично да се постигнат нашите главни цели. Кои се тие политики? Прво, со праведното одоначување обезбедивме дополнителни средства со кои што многократно ги зголемивме социјалните трансфери на најранливите граѓани. Ние сме првата земја во регионот која што имаме минимален адекватен приход, значи први на Балканот воведовме нешто такво, многократно ги зголемивме социјалните трансфери. Потоа едно од главните приоритети ни е платите да растат и во 2018 година платите растеа скоро со 6%, многу повисоко од целиот период. Минатата година, трето нешто што е многу битно, направивме реформа на системот на јавните набавки, тој целосно е поврзан со директивите на ЕУ. Исто така во овој период е многу важно дека фискална транспарентност обезбедивме, ако порано пред неколку години тоа беше една од темите каде што цело време се критикуваше. Ние сега заради различни мерки, 15 некаде кои што ги превземавме и на страната на планирањето и на извршувањето, го подобривме, ја обезбедивме фискалната транспарентност.